Првата фудбалска лига на Македонија е толку многу интересна, како што е интересен ланскиот снег. Ова го констатираше истражувачкиот спортски центар ЦИЕС, зашто во две третини од мечевите кога домашниот тим ќе поведе, практично победникот е познат. Ова истражување е спроведено во 92 земји од светот околу ефектот прв гол и дошле до заклучок дека во Македонија дури 73,2% од мечевите на кои домашниот тим ќе поведе значи победа. Со ова македонската прва лига е на 18-тото место во истражувањето, а интересно е дека во топ 20 под наводници нема ниту една врвна или сериозна лига од стариот континент. Во истражувањето на мечеви од јануари 2015 до декември 2019 опфатени се 772 меча, од кои домаќините по водството од 1-0 победиле на 565 средби. Дека фудбалот е неинтересен, невозбудлив и е предвидлив, јасно сликува дека помеѓу најдобрите 20 во наводници се лиги од Балканот, од низа советски републики, лиги кои квалитативно ептен се далеку од вистинскиот просечен фудбал. Убедлива е Молдавија со 80% од победите на домашните, следи Бугарија со 75,3, па Узбекистан 75,1%, а на листата се Република Ирска, Босна Херцеговина, Србија, Црна Гора, Казахстан, Естонија, Белорусија, Тунис, Литванија, Сан Марино, Грузија, Летонија, Албанија, Тринидад и Тобако, Азербејџан, Либан и Малта.